Може да сте култна. Не си спремен да видиш што има. Си ги видел ушите? Тато кажува се плашат и се кријат од чумата. Природата најде начин како да не промени. Децата беа надеж дека грешките нема да се повторат. Време е за конечно будење. Ти нема да станеш лош.